Замисли, секој човек ќе се соочи со последиците од сопствените дела. Не ќе има бегство, не ќе има изговор. Овој ден е неизбежен. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Кога земјата ќе се тресе со својата треска. Па кога ќе дојде гласот што заглушува. يوم يفر المرء من أخيه. На денот кога човекот ќе побегне од брата си. وأمه وأبيه. И од мајка си, и од татко си. وصاحبته وبنيه. И од пријателите свои, и од своите синови. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. На тој ден, секој човек ќе биде оставен сам, заробен во својата сопствена судбина. Ништо и никој нема да го спаси, освен вистинската вера. Замисли. Сите блиски ќе побегнат. Сите богатства и моќ ќе исчезнат. И ќе останеш сам пред страшниот суд. Срцето ќе се смрзне од страв. Очите ќе гледаат ноќе без светлина. Овој ден е неизбежен. Овој повик е сериозен. Колку долго ќе игнорираш? Колку долго ќе останеш слеп пред вистината? Пратеникот Мухаммед саллаллаху алејхи ве селлем рече: На денот на судот, секој човек ќе биде сослушан за секоја негова постапка и секоја негова мисла ќе биде откриена. Сахих ал-Бухари, книга за судниот ден. Не оставај го срцето затворено. Денот доаѓа и нема повторно враќање. Подготви се со вера, покаяние и добри дела. Единствената заштита пред страшниот суд. Ако оваа порака те трогна, лајкни, сподели и следи за повеќе ајети и хадиси кои отвораат очи. Не игнорирај. Страшниот ден доаѓа.